Се повеќе пријави до инспекторите од работници за К15. Последен пример се 83 работници од штипска фирма кои веќе побарале инспекциска асистенција, зашто и по 8 месеци работа во иста фирма газдата не им исплатил регрес. Пред 4 месеци фирмата се поделила на два дела. Овие работници биле префрлени во втората фирма, со што им било ускратено правото на К15, тврдат тие. 83 луѓе останаа и на тие не е исплатено К15, а додека на другите вработени е исплатено К15. Да напоменам само дека повеќе од 8 месеца имаме вработено. Да не бидам многу безобразен, да го цитирам директорот, изјавил дека ќе сме му земале нешто на него кој ќе ни ги дал тие другите, кој ќе ни го исплатил К15-то. Бевме у трудова инспекција, пријавивме денес и очекуваме инспекцијата да си го преземе случајот у свои раце. Со слична реакција во нашата редакција се јавија и работници од Берово. Во порака до телевизија Стар, работник од Берово прашува: Имам работено во фирма во Берово 10 и пол месеци и ја напуштив фирмата. Сите добија К15, за нас нема. Зошто не не следува? Затоа што сме напуштиле или затоа што газдите се на прво место? Пријавив во трудова инспекција во Берово и чекам да преземат мерки. Вакви и слични поплаки има се повеќе, а веројатно е дека овој пат непочитувањето на законот на газдите нема да им помине толку лесно. Соодветно ќе си постапуваме во институциите. Таму каде што пријавиле работодавачите загуба, ќе провериме, ќе бараме од службите да видиме каква е таа загуба. Дали навистина има загуба, онаму каде што не е исплатено ќе бараме да биде исплатено, во спротивно ќе покренеме судски постапки, значи ќе направиме се што можеме. А она што од лани бевме како на некој начин затечени, оваа година мислам дека после 31.12., после Нова година ќе го средиме на терен. Зависи од работниците, од нивната упорност, од нивната волја, од тоа колку се јавуваат и слично. Меѓутоа знам дека ќе постапуваме, веќе ги знаеме механизмите кои што ќе ги употребуваме. Нема да биде како минатата година, нема да биде како годините пред тоа. Инаку, според законот, сите работници кои непрекинато 6 месеци работеле кај ист работодавач, имаат право на К15 која е во висина од најмалку 9000 денари.